Јас сум Иван Настевски. Мисијата Живо христијанство на пасторот Константин Кајшаров е каде што луѓето ги сака да ги подигнува во вера, во служба на Семоќниот Бог Исус Христос, да ги учи како да се молат на Господ Исус Христос и преку него многу луѓе, значи се доближени до Господ Исус Христос. Еден од нив сум и јас, кој што чувствов, значи, голем гнев, непростување кон некои луѓе што ми нанесле зло и не наоѓав едноставно сила како тоа да го направам, а знаев, свесен бев дека нешто се случува со мене и тогаш слушнав за пасторот Константин Кајшаров, слушнав за Исус тогаш и по неколку состаноци со него влегов на молитвена терапија и во тој момент кога ги положи рацете, кога почна се моли пасторот за мене во името на Исус, почувствував толку некоја голема сила, почувствував ослободување во моето срце. Јас го почувствував тоа на духовно, а и на физичко ниво. Го почувствував некакво ослободување, некое кршење, значи, од сите окови што дјаволот ми ги нанесел и што не ми даваше да го опростам она на луѓето што... Тоест, луѓето што ми го направија, јас не наоѓав сила и во тој момент, пасторот кога се помоли, добив сила од Исус, од Светиот Дух, преку неговите раце, значи ме допре толку силно и јас изустив вистински простив на сите кои што ме повредија. И од тогаш, значи, сум член во мисијата Живо Христијанство. Пасторот проповеда од Библијата, значи ја проповеда Библијата, го проповеда Исус, проповеда, значи, простување, проповеда, значи, покајување за своите гревови, за своите грешки, дека секој човек треба да признае пред Бога дека е грешен, но и дека сме облечени со праведноста единствено на Господ Исус Христос.